Океј, здраво на сите, тука Криптофил, и денеска ќе направам посебно видео за сите кои што зборуваат на македонски јазик, за да може точно да разберете како се става ликвидити за BaseChain. Имам доста луѓе кои што ме прашаат и ме замолија да направам видеа за BaseChain, за Solana, за Sui и да објаснам повеќе на македонски јазик, затоа што сепак не сите разбираат англиски јазик. Значи јас сум јутубер и правам видеа на англиски јазик само за крипто и како да направиш пасивен приход, но денеска ќе објаснам точно чекор по чекор за BaseChain. Значи гледајте го тоа видео до самиот крај за да може точно да разберете. Можеби самото видео ќе биде подолго, но да ви кажам не ми е гале, целта е да ве едуцирам и колку може да ве научам за се и сите оние мали делови од самата сложувалка кои што ви требаат или кои што не ви се јасни, за да ви се разјаснат тука, или ако имате некои прашања, најдете ме на самиот Telegram, линк има долу под самото видео, контактирајте ме, одговарам на сите оние кои што ме прашале, или ако имате некои прашања, слободно пишете под самото YouTube видео и јас ќе ви одговорам. Значи, друго нешто, направив неколку видеа кои што треба да ги погледнете. Значи, први еден голем поздрав до CryptoGamingG, CryptoGamingG да го најдеме. CryptoGamingG е најдобриот јутубер за криптовалути, за геополитика на македонски јазик. Значи ве молам да го следите, ако не сте го следите досега, сигурно ако ме гледате, сигурно веќе го следите. Значи CryptoGamingG е топ, има неколку илјадници видеа и секој ден постира. Голем поздрав до тебе Антонио, и направивме на топ конференција му Прилеп, каде што имавме колку 140-150 луѓе, беше преполно и немаше место се седеше на скали. Океј, голем поздрав до CryptoGamingG, ве молам да го следите. Друго нешто пред да одиме, да, не сум до тука стигнат. Значи ве молам, обрнете внимание дека не сум финансиски советник, се што кажам во овој видео е само мое лично мислење, така да крипто е доста ризично и имајте во предвид дека може да изгубите се. Друго нешто, направив едно видео, едно или две, ова видео можеби ќе биде после ова видео или гледајте го, ако рачунате или ако мислите да, ако сте некој трейдер, нели, ако правите нели long short, ставно и сите тие работи, јас не сум трейдер, гледајте го видео, има доста интересно, најдов еден топ проект во Сингапур пред неколку недели за токен BA49, каде што може со многу малку пари ви дават нивни пари за да правите трейдинг. Друго нешто, не сум тука, да. Ова видео исто гледајте го без Crypto Pre-Sales for October. Значи влегувам во неколку pre-sales, тоа е само приватно може да влезеш таму, изгледајте го видеото, треба да е постирано вчера, откако ќе го гледате ова видео. Значи доста интересна информација има внатре. Океј, одиме понатаму, гледајте ги моите видеа, затоа што направив сигурно 45 интервју во токен 2049 и стварно има доста богата информација таму. Не ја заборавајте македонската веб страна, се вика Крипто Македонија, чекај само да ја дојдам, ета Крипто Македонија, влезете, тај на Telegram, има околу 1800 членови, и поздрав до сите оние кои што ме гледаат од таа група, стварно се топ, има доста информација, некој се споделува повеќе, некој се караме помеѓу себе, знаете како да македонските работи, но сепак тоа е крипто и тука сме за да си помогнеме. Океј, одиме чекор по чекор. Значи, за да се стави ликвидити, значи во една фарма потребни се неколку работи кои што треба да ги знаете. Први, треба знаете на кој чейн, кои токени и дали сакате да ги задржите тие токени за подолго време. Ако одговорот на овие работи е, значи да, сакам да одам со примерно на BaseChain, супер, затоа што е ефтин. Значи сакам да одам на примерно денеска го избрав SPEC, затоа што мислам дека SPEC е топ, еве SPEC е примерно еден доста интересен токен, примерно, тоа е како пример го седов, SPEC е добар, еве го гледаме дека од 9-22, значи тука беше горе до 6 нешто од септември, крај на септември, сега веќе еден месец веќе се држи околу 7-8 долари, значи гледаме дека оди топ, супер, браво. Значи одам на SPEC и сега треба да разбереме каде да ставиме ликвидити за да може да правиме пари. Значи гледајте ги видеата каде што ги направив крипто како бизнис на македонски јазик, прв дел, втор дел и трет дел, линкови ќе оставам долу под самото видео и ќе ви стане јасно што јас точно правам. Накратко кажано, јас сум маркет мейкер, значи секој еден кој што ќе прави трейдинг, значи кој ќе купуваш и кој ќе продаваш, секој се плаќаат фи. Примерно, еве тука сега ќе дам еден пример, да се вратам само тука. Еве пример, тука одиме, го користам Кристал. Кристал е многу добра алатка каде што можам да ставам ликвидити со еден клик. Значи денеска ќе го користам Кристал, ќе оставам долу линк под самото видео, доста ми помага и е доста лесна за користење. Значи одите на Кристал, кога ќе отворите, ќе дојдете до тука, одите на Hot Tools, тука горе лево и за жал нема самиот екран е во темно, не е во денски и тука ќе видите многу кои пулови. И гледајте се, ако одите примерно на физ за 24 часа физ, ќе видите дека пример, помеѓу Virtual и Ethereum има 24.000 долари во физ. Значи имаме 244.000 TVL лок, тоа што значи дека
дека има толку ликвидити и 24 часа има купено и продадено околу 2.5 милиони обрт на купено и продадено во тие две валути. И секој пат кога некој ќе направи транзакција, ние плаќаме фи. Значи тој кога ќе одите во самата банка е исто. Кога ќе купиш евра за денари, кога ќе смениш 1000 евра смени ги во денари, денарите назад во евра, нема да добиете 1000 евра, ќе добиете 998. Значи тие 2 евра оди за тој кој што ги сменил, а нели во пред 10, 20, 30 години за сите оние кои што се лихварили, кои што менуваат надвор пари, а сега во сама менувачница. Океј, гледате сука 24.000. И јас кога ќе ставам ликвидити, јас сум тој човек тука, значи јас ставам ликвидити и си чекам на страна. И сите кои што ќе тредуваат тука, јас си земам дел од тие физ. И сега гледате дека процентот за 24 часа исплатили 3700% APR. Тоа е на годишно ниво, но овој процент било просечно околу 3700%, тој иди околу 10% само за 24 часа, кој што е ненормално лудо. Но треба да внимавате, тоа е еден токен кој што веќе цената пошла горе 17 или 18% горе или дол, значи има доста ризичен. Сега, примерно имате бред со вет или кој што сакате. Како се работи на Кристал? Значи, дај да одам назад малку. Прачувам да го гледате тоа видео My Best Yield Farm за 2024 и точно ќе го видите овој екран тука дека јас имам yield farming правам или тоа yield farming или providing liquidity, тоа е истото, нели тоа го правам точно на Solana, ова е за Popcat и VIF и дека ве може да забележите дека јас ставив $1165, фармам, значи 5 месеци сум внатре, јас сум 5 месеци внатре и направив околу 222% профит, значи плюс, нели сега вредноста ми е околу 2580, значи ми е профито, плюс, нели самата инвестиција и не заборавајте дека самата инвестиција јас кога ќе ги вадам, гледајте колку е објаснато. Гледајте. Тука на овој екран може да видите колку пари сум ставил и секој пат кога ќе правам тука claim или fee check, claim, значи колку сум направил, може да видите дека ова црвено и зелено, гледате колку интересно. Значи вашето портфолио оди горе и долу, значи овде токено паѓал и мене вредноста на инвестицијата паѓала. Овде сум ставил повеќе пари, овде после токено се крева нагоре, значи вредноста на инвестицијата се крева, па оди горе, па долу, како и секоја инвестиција, ова е крипто како бизнис, не очекувајте да станете богат преку вечер. Значи тоа е малку тука оди побавно работата, но сепак има заработка. Значи не сум финансиски советник, само риск капитал. Така. Сега, и може да забележите дека секој пат кога оди горе и долу самото портфолио, јас тука од десно правам пари. Така, значи тоа мене ми е фи. Примерно плюс 10, плюс 20, плюс 50, плюс 30, плюс 100, плюс 30, плюс и сето вкупно јас сум направил со се цената, затоа што имам среќа си крена цената 222%. Но не заборавајте сите овие фи што сум ги направил $1150, од нив пола и повеќе ги чувам настрана, тие веќе направија пута 3 заради што цената се крена пута 3. Океј, одиме сега да стаме на како се дава ликвидити. Значи кажавме првото нешто е сте избрале chain base chain. Океј, второто нешто денеска го избравме SPEC. Океј, одиме на DEX screen и викаме SPEC со Ethereum. Гледаме тука 3.6 милиони ликвидити и горе долу да видиме како е technical analysis. Тука ќе го смениме на BET, да не заборавајте, и може тука на 4 часа и може да видиме дека во тој канал точно се движи, значи не сум јас специјалист, значи тоа е општо познавање, нека во тој канал се движи цената. И што значи тоа? Значи дека цената помеѓу 0.030 до 0.036, сега е 0.032. Така, сега што значи тоа? И сега одиме назад рековме на Кристал. Кога ќе појдеме на Кристал, одиме на Hot Pools, тука кликаме, избираме тука Base Chain, значи Base Chain, да додаден е Solana, а уште мислам не е точен. Многу често Кристал е баги, значи може да ви покажува други цени и сега викате, окей, ајде да видиме ние, значи внимавајте со мим токен. Еве тука ви ги дадува најдобри без APR, така е ова со Carfe е доста добар токен, излезе сега брзо. Тука ви дава без Blue Chip и без Stable, разбирате. И сега одите тука пишувате SPEC и сега ќе видите за кои пулови се. Јас сум точно на овој пул. Значи многу е битно TVL да е ако може 250.000 плюс и трейдинг волумен да е повеќе од TVL. Сега овде може да видите дека 3.6 милиони има ликвидити, ама има само 260.000 трейдинг волумен. Разбирате? И тука направиле $2.600 физ. Јас сум малку поризичен, мислам не е поризично, просто одам на тој пул. Зошто? Ти тука е 0.3% пул. Мислам тоа значи колку фи плаќа кој ќе сменуваш пари. Јас одам на него заради тоа што има многу помалку TVL, но нели ликвидити, но има дупло повеќе трейдинг волумен. Така, за 24 часа. Може многу да видите, често е сега, примерно Кристал не работи баш за ова видео, а заради што имам некој антивирус и не му дозволува некој да работи. Океј.
Добре, му направих малко рефреш и да го излезе. Гледайте за колко е интересно. Значи, сега вие, чакай да го изтъмни цяло да не пречи, сега вие може да забележите, то е много битно, тук има няколко ствари. Значи, когато го отворите самия пул, ви кажува дека 135 000 има во liquidity, волумен за 24 часа, да речи си дупло по-голем од тоа. Значи, гледайте тој број да е малку, убаво да е малку по-голем, ама во овој случај знам дека спек е добар и би влегол тука. И фи има $650 за 24 часа. Не е многу, но зашто да не заеме некој дел. И сега што кажавме, многу е битно тука тука е многу битно дали ќе биде спек во Ethereum цена или вет во спек цена или Ethereum во спек. Сега, рековме дека цената, чека да видим. Ова нешто може да зафркава малку. Чекај само да го видам да го направиме. Да, тука сме. Добро. И сега одиме на TI. Сега одиме на technical analysis. Кај беше тоа? Ето тука беше. Значи рековме помеѓу 0.030 една цена и горе до 0.036, горе долу 3.5 може да влеземе. Значи во тој рейндж, во тој рейндж, ако оставиме, ако во тој канал, ако ние кажеме дека цената ќе се движи помеѓу во овај канал, помеѓу таа и таа цена, и секој пат кога ќе има трейдинг во таа цена, значи кога ќе некој ќе купува и ќе продава во таа цена, ние ќе добиваме фи, значи ние ќе добиваме добивка. И што се случува? Ние кажуваме, ево го са уште смета малку кристал некој е таков баги, баш посебно кога ќе правам видео, ама што да му правиш. И сега рековме значи 0.030, значи овде клаваме 0.030 помеѓу 0.0 и овде ќе дојде 3.6, така? Сега одиме, може да го напишеш, 3.6, 3.5. Значи горе-долу тоа ќе оди минус 5% плюс 10%, надолу минус 5 плюс 10. Годишно ниво APR, тука може сега ќе го зумирам, да видите дека ние ќе добиваме во овој момент нови трейдинг волумен дека околу 490% APR. Тоа е страшно многу. Значи тоа е горе-долу по 1.4% на ден. Ако овој волумен на ден ни остане ист. Така? Сега. Чекај сега. Добро. Сега овде може да видите дека е малку баги, ама што да му правам? Значи битно е да видите дека тука овде лево, дека вие сега треба да видите ношто се нафајчате. Дали мислите дека спек ќе направи outperforming на Ethereum? Ако е така, значи вие секогаш треба малку спек да оди малку понагоре и разбирате, примерно викате дека спек ќе го надмини Ethereum во цена и мислам дека ќе појди примерно 15-20% нагоре. И сега и во овој канал ние сега веќе го направивме помеѓу 7 и 20%. Така, тоа значи помеѓу 7 и 13-14%. Тоа што значи дека во самиот канал, во овој 20% канал горе и долу на цена кој ќе варира, ние добиваме фи. Во тој момент добиваме 379% фи, не знам дали може да го видите тука овој број. Сега, колку потесен е самиот канал, толку повеќе фи добиваме. Гледайте се, 650%. Но е многу ризично, ти може да излеземе надвор од каналот. Са многу луѓе прашуваат ако излеземе. Ако излезете надвор од каналот, затоа е многу добро првото правило да изберете два добри токени. Ако излезете надвор од каналот и ако примерно сега спек утре експлодира 50%, сите ваши полека ќе прави DCA во Ethereum. Значи вие добивате повеќе Ethereum, излекувате спек, излекувате од таа позиција. Како да се вратите назад? Има повеќе начини. Најдобро е првим да чекате 2 до 3 дена или после правите ребаланс и се враќате назад, но треба да внимавате. Тоа е за друго видео ќе ги направам. Сега, примерно, тука според мене не е лошо да изиграм јас лично, примерно, помеѓу минус 8 плюс 15 и 16, затоа што гледам дека еден месец тука цената е горе-долу во тој канал. Значи помеѓу 36 и помеѓу 0.030. И еве го во тој канал, еве и 37, еве да го направиме и 38 малку понагоре, да речеме дека спек малку ќе оди нагоре, јас ќе добивам фи од околу 288%. Ако трейдинг волумен се експлодира утре, ако е дупло, ние ќе добиваме дупло физ. Ако трейдинг волумен оди дупло надолу, ние ќе добиваме дупло помалку физ. Замислете, кога ќе ставите во Македонија пари на банка, вие добивате во моментов 5 до 6% на годишно ниво. А овде може да добивате горе-долу од 0.8, 0.7, 1% на ден. Океј, значи треба да разберете ова е игра каде што се игра малку полувременски период. Парите не се заклучени, затоа е добро што секој момент може да ги извадите парите. Океј, и сега како да ставите ликвидит? Ќе видам дали сум јас поврзан. Имам пари? Да, првим треба да имате wallet, значи треба да имате, јас користам Arabi и треба да имате пари нормално. Значи се надевам веќе сте инсталирале Arabi или MetaMask, ама Arabi е добар, користете Ledger, значи ве молам користете Ledger, значи Ledger или кој да е cold storage овој што се надворешен сигурен wallet и што треба го поврзувате и сега што правите add liquidity. Така, add liquidity може да прави запин. Кога ќе прави запин, самава алатка ти кој да е токен да го имаш, јас имам Ethereum $140, така? И сега кревам 0.04 примерно, Ethereum, ова е на base, значи нема никакви физ за да инвестираш внатре и сега тоа пресметувам, нормално си зема 1-1,5% си зема самата апликација за NIF горе-долу и сега си смета, почекувате, тоа е запин и гледайте се Zap Now и то самото ги префрала токените во SPEC и во VET. И гледайте се Confirm Zap и сега чекате, гледайте колку е брзо. Гледайте само колку е брзо. Ево на base самото се конектира, Continuum
се прави signed, значи се користам без Ledger за да е побрзо и плаќате 0,02 центи, значи тоа е апсолутно смешно. Значи Base, Solana, Sui се многу ефтини во овој момент. Ете толку беше success. Дали видовте? Толку и гледайте се, гледайте што се случува. Одиш на профайл и одите тука подолу, одзема 5, 6, 7 минути дури да ви излези тоа што имате инвестирано и ајде ќе се вратам пак, ќе се вратам за неколку минути. Океј. Друго нешто, каде може да ставите ликвидити? Сите овие ликвидити ода преку PancakeSwap или преку Uniswap. Ова е Uniswap. Може директно на Uniswap да ставите ликвидити, но проблемот е тука што не знаете колку ќе земате APR. Значи треба да поидете, треба да имате Ethereum, треба да изберете и SPEC, значи малку е покомплицирано. Треба да изберете треба да изберете кој chain, добро Base, enter amount, примерно сакате 0.1 Ethereum, ќе ви каже колку Base, тоа е за swap, извини, одите на pool, одите на new position и тука може преку Uniswap. Малку е покомплицирано. Зошто е комплицирано работите кога може да се многу лесни тука? Одиме на Crystal и на таа алатка и директно внесуваме. Значи тоа, еве го, готово, се покаже колку помине, една минута. Еве гледайте колку е перфектно. $103 сум внесол. Значи за неколку часа до утре ќе се покаже колку проценти веќе земате. Еве го вашиот range. Тука може да правите ребаланс, ако во случај increase сакаш да додадеш повеќе, remove изваја надвор, claim fees извај си ги фи кои што се ги заработиле и ребаланс ако сакате да го смените самиот range. Ако излегло од баланс, може тука да направите ребаланс, само внимавајте за impermanent loss. Значи тоа е најголемиот проблем, ако не се разбирате. И еве може да видите колку е минус 17 плюс 9, ама тоа е од тие Ethereum во, SPEC во Ethereum. Океј. Сега, дали направив правилно? Да, точно. Гледај се, логички. Ако мислите дека SPEC ќе направи outperforming на Ethereum или кој да е еден од два токени, секогаш треба да има SPEC повеќе. Значи сега имам 68-70% имам SPEC, а 30% имам Ethereum. Зошто? Затоа што така ренч направи дека SPEC ако оди побрзо нагоре, јас ќе бидам подолго во ренч. Ако мислам дека SPEC ќе оди многу брзо надолу, тогаш ќе го направам скроз обратно. Океј, тоа го разбравте, се надевам да. Други веб страни кои што се за или DEX-ови, тој DEX Decentralized Exchange, значи ние даваме ликвидити на DEX. Значи први не, како што кажавме, Uniswap, тоа е најголемиот DEX на речи си секаде. Сега на Base се два DEX-а, Uniswap и Aerodrome. Сега кажавме дека тука може да одите на Crystal како алатка да ја користите и да си барате различни пулови. Треба да првин ве молам, немој да одите на некој мим токен или кај што ќе прочитате тука 3500% APR. Значи тоа значи е многу ризично. Гледате колку е лут и да кажете дека токенов ќе оди примерно плюс и минус по 45% рейндж. Гледате, не е лошо, треба да го видам. Ако кажете дека токенов ќе варира горе-долу 100% горе и долу, вие ќе земате спак 3700% APR, што значи горе-долу 10% на ден. Тоа е во овој момент дури има многу трейдинг волуме. Може нешто се случува со токенов, не се знае. Физ, гледате, 24.000 направиле физ. И тие сите се споделени на овие овде кои што даваат ликвидити. Океј. Ете тоа што сакам да ви кажам. Гледај, колку има овде, има 250.000, ама трейдинг волумен е 10 пати повеќе, тоа што значи многу физ и сите тие пари се разделени на сите овие луѓе како нас. Океј, 20 минути од видеото. Одиме понатаму. Другото нешто кое што сакам да ви кажам е најголем DEX е Aerodrome. Aerodrome исто е многу добар DEX, кој ќе правите ликвидити таму, повеќето ако одите на Basic Volatile, тоа значи дека тоа и го добивате тој процент тука кој што го пишува. Ако одите на Concentrate Volatile, значи ќе добијате многу помалку, зависи кој ренч ќе го ставите, значи тука е разлика. Добро, се надам дека го разбравте тоа. Примерно тој со клима, многу луѓе го сакаат клима со вет, јас бев, ама излегов, продадов на загуба тоа, може пак ќе се вратам. 218% тоа ти е статично, значи добивате горе-долу 0,7% на ден. Тоа е многу луѓе. Значи на $1000 добивате 7 на ден. Јас тука бев на овие, ама овие нешто зафркна работа дебело и падна на цена, а сега во овој момент да видиме што ќе се случи. Продадов повеќето, 70% излегов, ама тоа е, некој се на загуба. Ама за тоа е битно кој токени ќе влезете. Друго нешто, кој исто добар DEX, кој тул или алатка може да ја користите се вика VFAT. VFAT е исто добро, може да направите research, одите на Farms, одите тука, тие се за chain, изберете значи на Base, одите на Aerodrome, нели можете, на Aerodrome и си барате сега исто така, може и од тука, може исто од тука, истото да се дали спек, значи овие се сите поврзани со Aerodrome или примерно со Uniswap. И тука истото може да видите колку вие би добивале APR. Исто, да гледате се. Ако цената оди плюс 12% и минус 6%, вие ќе добивате 150% APR. Значи тука е малку поразлично е APR. Значи тоа е горе-долу колку би добивале, зависи секој ден колку има трейдинг волуме. Значи тука може да ги играте,
Ако верувате во VFAT, јас имам инвестиран во VFAT, ама многу и не верувам. Мислам, тие се после 2-3 години, не ги знам кои се што се, имам нешто ставено, сепак ризични пари тука. Гледайте, значи тука исто може да видите горе-долу колку би добивале ако направите ако ставите liquidity. Океј, ако сакате да научите најмногу за liquidity, влезете во UIG групата, значи јас линк долу, а таа е на англиски, но има толку бесплатна информација што мислам дека ќе ви пукне главата од бесплатна информација, ама толку објаснато многу добро и е најдобрата група за yield farming или за тоа ние што го правиме секој ден во целиот криптосвет. Океј, се пукнав од зборување. Се надевам дека научите нешто, се надевам дека беше добро за сите. Ако имате прашања, прашете ме на Telegram, оставете долу коментар со прашања или просто оставете коментар и кажете што мислите, ве молам и споделете го видео затоа што треба да му се помогне на повеќе луѓе колку што може. Океј, благодарам за се гледаме во следно видео. Ако сакате нешто специјално да направам за некој друг чейн, кажете им долу под видеото и ќе направам. Поздрав.